Претседателите на двете најголеми политички партии во државава со излагање на спротивставени ставови за постоење услови за спроведување на изборите на 5 јуни. Услови за избори има и избори ќе се одржат, а на нив може да се учествува или да не се учествува. Доста е од поделеноста, доста е од гневот и фрустрацијата, доста е со кризите. Наша одговорност е да решаваме кризи, проблеми, не да бидеме дел од нив, истакна претседателот на владеачката партија Никола Груевски, напоменувајќи дека ова не е битка на Груевски и Заев, ова е битка за Македонија. Оваа криза мора да заврши. И зад оваа криза не стојат никакви заложби за слобода на медиуми, ниту пак некаква демократизација или борба против корупцијата. Зад оваа криза стои немоќ, страв, фрустрација, обид за поткопување на идентитетот и обид за насилна промена на власта во Македонија од страна на опозицијата, која е изгубена во својата безидејност и не се занимава со политика, со програми, со идеи, со решенија за реалните проблеми на граѓаните, туку најмногу со шпионажа, со уцени, со деструкција. Неспорно е дека политичката криза го стави народот во несигурност и неизвесност. Дали ќе се повтори и дали ќе се дозволи да се повтори сценариото кое беше реализирано за правичниот датум за спроведување предвремени парламентарни избори на 24 април? За лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев, ниту на 5 јуни се невозможни избори, а прокламирањето на овој став го гледа во солидаризирање на народната маса и излегување на улица, што следствено би причинило и уште поголема криза и ставање на народот во мат позиција. Со носењето на одлуката еднострана, од страна на ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ, тие овозможија во Република Македонија изборите да бидат невозможни. И едно е јасно, на 5 јуни се невозможни избори. Остануваме верни на принципите фер и демократски избори. Слободни избори се конечен доказ за слободата во Македонија. Од целиот овој аспект, опозицијата ги има сите алатки во земја во која што има устав и закони, да ги користи во борбата за враќање на слободата и демократијата. На Македонија е потребна силна опозиција со која заеднички ќе се договорат за стратешките правци на државата, а изборите се само натпревар во кој отсуството на СДСМ ќе остави дамка. Секој може да учествува на тие избори или да не учествува, и тоа е слобода, односно и негласањето или неучествувањето на избори е одлука и еден вид учество во демократијата. Со овие зборови Груевски порача дека Заев треба добро да размисли за неговата одлука за СДСМ да не излезе на избори, без разлика за неговото лично мислење.